Промовирани петмина нови доктори на науки во Штип во рамките на манифестацијата Митровденски средби, која традиционално се организира по повод Денот на ослободувањето на Штип. Дел од нив за својот докторски труд истражувале на теми од областа на правото. Во фокусот му беше ставена жената како сторител на кривични дела, тоа ми е насловот на трудот, криминалитетот на жената со посебен осврт на виктимолошките аспекти, нејзиното метаморфозирање од жртва во сторување на кривични дела семејно насилство до сторител на кривични дела, особено насилни кривични дела. Освен на правни, промовирани беа и доктори на науки од областа на техничките науки. Тема на истражување била теоретска и нумеричка анализа, проследена со експериментално испитување со цел детекција и следење на состојбата на континуирани витки елементи. Примената на моето истражување е токму поради тоа што денешните технички системи, покрај тоа што произлегуваат од технологии и задоволуваат високи стандарди, не може да се гарантира со сигурност дека ќе функционираат без при тоа да се појави оштетување или дефект, со самото тоа да се доведе во прашање функционалноста или безбедноста на истите. Па и од овде и придонесот на моето истражување тоа да структурите на еден начин бидат попаметни, односно интелигентни, каде што самостојно ќе ја дадат информацијата за состојбата и појавата на оштетување. Денешната манифестација за промоција на доктори на науки беше 17-та по ред. Досега во рамките на Митровденски средби промовирани се 183 доктори на науки.